Пред стартот на учебната година, родителите и натаму пред суштинската дилема и во костец помеѓу здравјето на најмилите, личните потреби и одлуката на институциите за отворање на училиштата и градинките. Иако за сите родители здравјето на децата е приоритет, поделено е мислењето околу начинот на следење на образовниот процес. Пред објективот на Канал 5 велат децата и онака се дружат во населбите, не гледаат проблем во тоа што заедно ќе седнат во училница. Отворањето на градинките е необходно. Работните обврски на родителите не им дозволуваат да останат дома, немаат кој да се грижи за децата, апелираат до надлежните што поскоро да донесат одлука. Подхитно и што побрзо. Значи има луѓе кои се соодветни за таа работа и кои треба они да си се организираат и да го решат овој проблем, бидејќи ќе стане уште поголем проблем. Ако сепак се чуваме, мислам дека нема потреба да се зголемува бројот. Покрај тоа што би оделе во градинка или во училиште? Па и покрај тоа, јас мислам. Уверена сум. Се зависи од родителите. Ако има, значи, родители што сакаат да пробаат. Или што мораат. Да, значи, тогаш треба да им се овозможи. Очекуваме најбрзо што може да се донесе решение. Се дружат и вака, значи излегуваат, не седат дома, во контакт се постојано со своите врсници, така да мислам дека треба да тргнат. Уште не носат, се уште веројатно состојбата е таква налога да не може да се донесе конечна одлука. А би имале ли кој да ви го чува детенцата, ве доколку не тргнат во градинка, во училиште? Можела да се снајдам, но не е долгорочно. Родителите секојдневно си го поставуваат истото прашање, како да си ги насочат своите обврски, додека есенското сценарио е тесно поврзано со образовниот процес во земјава. Последната препорака на Комисијата за заразни болести беше настава во училницата да има само за учениците до трето оделение, а останатите онлайн, како и отворање на градинките, само за деца на родители кои мораат да одат на работа.